На наредната седница на Советот на Општина Кочани закажана за во петок, членовите на Советот ќе треба да донесат одлука за разработка и спроведување на проектот Заедничка иднина со зелени згради. Со оваа одлука се дава согласност на Центарот за развој на Источниот Плански регион да аплицира како водечки партнер со проектот Заедничка иднина со зелени згради, инвестициски мерки за енергетска ефикасност во јавната инфраструктура, и тоа административна зграда на Општина Кочани. Со овој проект Општината и Источниот Плански регион конкурираат по првиот објавен повик за проектни предлози од програмата ИПА за прекогранична соработка помеѓу Македонија и Бугарија, финансиран од инструментот за предпристапна помош. Максималната сума која може да се добие е до 400.000 евра, од кои 80% од средствата се наменети за инвестициони дејности.